последен координативен состанок помеѓу службите на општина Прилеп, да се скоординираме пред почетокот на фестивалот на пивото, бидејќи во текот на утрешниот ден веќе започнуваат поставувањето на штандовите. Главната улица, булеварот Маршал Тито, тоест Гоце Делчев, ќе биде затворен на локацијата добро позната за сите. Има изготвено сообраќаен план во кои насоки ќе се движи понатаму сообраќајот овие денови, се со цел да нема застои понатаму. Паркинг местата се добро познати од страна на паркинг службата, која што ќе биде дежурна сите овие четири фестивалски денови. Се замолуваат единствено граѓаните на општина Прилеп да се воздржуваат од употреба на своите моторни возила, значи да остапиме малку место за гостите кои што ќе доаѓаат во текот на овие четири фестивалски денови. Службите се сите подготвени во полн состав и очекуваме најава веќе на голем број гости кои што во текот на овие фестивалски денови ќе присуствуваат во општина Прилеп. Бев тука присутен да поздравам овој редовен координативен состанок пред Пивофест со сите надлежни институции, служби, подрачни министерства, јавни претпријатија, кои директно или индиректно се дел од овој фестивал и помагаат секогаш беспрекорно да се одвива фестивалот. Се надевам така ќе биде и оваа година, се надевам ќе не послужат пред се и временските услови. Бидејќи станува збор за еден од најмасовните фестивали на Балканот, а ние Прилепчани секогаш сме се покажувале како добри домаќини и гостопримлив народ, се надевам така ќе биде и овај пат. И мојата молба до сите граѓани на Прилеп е да се воздржуваат овие четири дена од користење на моторни возила. Градот секаде пешки, да речем, и со користење на, ете, градскиот превоз кој ќе биде редуциран, е 5-10 минути од центарот на градот, повеќе да отстапиме место за сите оние традиционални гости кои ни се за Пивофестот, нови гости, странци, кои во многу голем број ќе ги има оваа година, да го посетат фестивалот на пиво, да дојдат беспрекорно, да влезат, да се паркираат и да излезат од градот. Пивофестот секогаш е покажуван како пример во организација на фестивали, така ќе биде, се надевам, и овај пат и со нестрпливост сите ние го очекуваме овој фестивал да започне, еуфоријата е веќе почната, со местењето на штандовите, бината и се она што е пропратно со Пивофестот веќе започнува 13 јули, вечерта во четврток, а забавата ќе биде до неделата 16 јули. Дуја па ги доставуваме до другите институции, не, меѓутоа во списокот пишува кој на кој штанд ќе биде. И е потпишано со договор, со барање за учество на пивофестивалот и нема ништо друго поинаку ни. И тука се дежурните служби, списокот. Список на Сега да продолжиме, може? Да, тоа е. Ај со Евана да видиме прво дали има од кај нив нешто. Вака се, дали има потреба? Купа нешто. Има продавници, има стара чаршија, луѓе што си плаќаат даноци, кирија. А после елате пајте се. Значи, се може да кажам јас. Значи, нашите луѓе излегоа, ги казнуваа по 50 евра за 50 пријатели да се организираат. Тоа е во однос на полицијата, мислам. На вечер или на дојче вечер, не знам како му е. Па добро, Пивофесто е токму за тоа, да се дружиме и да Така нема да ги викнам луѓето да ти кажа дека не дојдовте. Ако има проблем во локална самоуправа, во инспекција ќе влаже, мене јавете ми се. Добро, договорено, така. Значи, ја тоа ви велам, лани се случи пропуст, тоа беше најголем пропуст за мене и сите ми реагираа луѓе на што личи ова. Си се места штандајте, има најавено. Таа е целта на